Иницијатива за зацврстување на моделот на договорно производство во Република Македонија реализира Македонската асоцијација на преработувачи. Во Кочани организираше регионална работилница, на која дојдоа претставници и од земјоделските производители, но и од преработувачките капацитети. На средбата беше речено дека Здружението ги застапува интересите на преработувачката индустрија, но тоа тесно е поврзано и со примарното земјоделско производство. Целта на проектот е двете страни да се мотивираат за да влезат во договорно производство. Има резултати, подобрувања, плус и има, нели, поддршка за производителите кои склучуваат директно договори со преработувачката индустрија, односно дополнителни субвенции, но сѐ уште тој процес треба да се негува и да се развива. Се работи на надградување на довербата помеѓу двете страни, повеќе запознавање, планирање на предвидено производство, количини за откуп. Значи, сето тоа е процес кој треба да се изработи пред време, односно на почеток на новата производна сезона, со цел, кога ќе дојде времето, процесот да оди онака како што е замислен и двете страни да имаат подобри резултати од работењето. Досегашните странски искуства покажале дека од меѓусебното поврзување двете страни, односно и земјоделските производители и преработувачите, имаат повеќе бенефиции. Бенефициите за производителите се дека ќе имаат сигурен пласман при склучување на договори. За преработувачката индустрија, бидејќи таа работи исто на ниво на договори со партнерите од странство, на тој начин ќе си обезбеди доволно суровини и ќе работи спрема своите производни проекции и планови. На тој начин ќе може да ги испочитува извозните аранжмани и преработените производи да одат уште подобри да се продаваат на странските пазари. За реализација на проектот, Здружението има меѓународна поддршка, односно се користат искуствата на Швајцарската агенција за меѓународен развој. Слични работилници како во Кочани, Македонската асоцијација на преработувачи ќе организира и за земјоделските производители во Струмичкиот и Битолскиот регион.